Секторот за компјутерски криминал при Бирото за јавна безбедност на Министерството за внатрешни работи во изминатиот период констатираше зголемена појава на пријави за лажни наградни игри на интернет, преку користење на социјалните мрежи, особено преку социјалната мрежа Facebook, преку отворење на лажни профили, именувани по некоја позната компанија од земјата со долгогодишно постоење, со цел неовластено прибавување на лични податоци од граѓаните. При тоа, од граѓаните се бара да извршат допаѓање, лајк, на страната и на конкретната објава, во коментар да напишат „Учествувам“ и да извршат нејзино споделување, со цел што повеќе да се рашири лажната наградна игра. Потоа од креаторите на овие лажни наградни игри им се испраќа порака на граѓаните дека се добитници на награда, а за нејзино подигање потребно е да ги дадат своите лични податоци, да испратат слика од нивната лична карта од двете страни, како и фотографија од имателот на личната карта. Објаснуваат од Министерството за внатрешни работи. Затоа, Министерството апелира до јавноста за посебна внимателност при споделување на личните податоци на други лица, особено преку интернет.